Вчера СВР Струмица објави дека пред два дена исчезнала 29-годишна жена од радовишкото Дедино, Д.А., која била пријавена во полициска станица Радовиш од страна на нејзиниот сопруг, И.А., дека попладнето на 28.7. неговата сопруга се оддалечила од семејниот дом и ноќта не се вратила. Денес во нашата редакција пристигна информација дека Д.А. сама се пријавила во полициска станица Радовиш, ама не да информира дека е жива, туку да пријави дека е жртва на семејно насилство. Го пријавила насилниот сопруг дека ја претепал, а таа, за да спаси жива глава, побегнала и преноќила кај нејзината колешка. По објавената информација за исчезнувањето на младата жена од Дедино, пристигна и допис од страна на Центарот за згрижување на жртви на семејно насилство од Струмица, кои информираат дека Д.А. пред две седмици се обратила за помош кај нив. Била видно физички малтретирана со повреди на левата вилица, нозе и кичма. Стручниот тим кој ја примил, ја информирале дека случајот мора да се пријави во полиција за понатамошна постапка, ама одбила, оти се плашила дека ако разбере насилниот сопруг, повторно ќе ја тепа, а нема да ѝ ги даде ниту пак малолетните деца, кои се на година и половина, 3 и 4,5 години. Денес успеавме да ја контактираме и жртвата, која не информираше дека по пријавувањето во полиција ќе го побара Центарот за жртви во Струмица, каде ќе биде сместена и ќе биде безбедна, а насилниот сопруг ќе одговара за стореното.